Господине Ковачев, уште еднаш, доаѓате од седите во институција европска, во на Европска унија чиј фундамент е, фундамент е антифашизмот. Македонија на 11 октомври одбележуваше, ќе ми дозволите ме прашам, ме слушав внимателно. На 11 октомври одбележуваше, ќе ми дозволите да ме прашам. На 11 октомври, какво се е случило? Ќе ми дозволите да ме прашам, господине Ковачев. На 11 октомври одбележуваше. Ќе ми дозволите? Да, кажете. Уште еднаш, што е спорно ако некое општество одбележува стремеж за борба за слобода и борба против фашизам? Едноставно е прашањето. Няма лошо во това, но вие го отбелязвате на един ден, който е 11 октомври. Какво се е случило на 11 октомври според вас в град Прилеп? Па добро, да не треба да ме прашаме кога, кој ден да го избереме. Одбележуваме, заборавете. Какво се е случило? Какво се е случило? Можете ли да ми опишете какво се е случило? Имате друг предлог вие за датум кога може да одбележуваме борба против фашизам? Това си е ваша работа, но па не да вземе календарот и да заокружите кој датум. Дека станува банална расправата, господине Ковачев. Затоа што ако нас не обединува това, како народи, како два народа, борба против фашизмот. Ако не не обединува борба против фашизмот, да се обединиме като най-близки народи. Преди малко ви казах, моята последна изјава е за разбирателство, добросъседство, за това, че вие имате право да се самоидентифицирате каквито искате, както и вашия език. Това мисля, че е протегната ръка към вас. Вие сега искате да дебатираме за 11 октомври. И ви питам какво се е случило на 11 октомври. Да не треба сега ово интервју да се навраќаме во детали на ден. Господин Ковачев, честувавме борба против фашизам. Толку е просто. И вие во тоа наоѓате провокација. Во ниеден говор немаше, никој не спомна Бугарија, никој не ја спомна, ништо. А зашто не споменавате германската окупација? Аз това не мога да разберам. 11 октомври беше честување на борбата против фашизмот како идеологија, закана за слободата, закана за либералните вредности. Тоталитарна идеологија, фашизам, национал-социализам и комунизам и болшевизам са човеконенависни и са отречени и трябва да имаме всички ясната представа, че трябва да се бориме срещу тях.